почитувани. Секоја реализирана идеја, проект или друго дело, сработено за добро на граѓаните на општина Струмица, не може да се нарече потполно ако не е отчетно и потврдено од сите граѓани. Затоа нашиот отчет за вашата доверба со сите наши и ваши идеи, наши и ваши проекти и програми што заеднички ги реализиравме во последните три години. Ги собравме во овој отчет со единствена цел да се заблагодариме за вашата доверба. Затоа за нас вашата доверба е најголемата причина во новиот мандат да направиме и повеќе и подобро. Од многобројните проекти кои со средствата од владата на Република Македонија инвестиравме во општина Струмица во висина од околу 100 милиони евра само во последните три години. Би сакал да ги споменам инвестициите во патната инфраструктура, каде што изградивме 50 километри локални и уште толку магистрални патишта, меѓу кои магистралниот пат Струмица-Радовиш, кој многумина го ветуваа, а ние го реализиравме. Во земјоделието, освен вистински реформи и помош во тековното работење и механизацијата, инвестиравме 517 милиони денари во субвенции на рано гранинарското производство. Во овој отчет ќе најдете и многу проекти од здравството, културата и образованието, каде што само во високото образование за еднината на нашите млади поколенија изградивме универзитетски кампус од 2400 квадратни метри во вредност од 53 милиони денари. Во овој мандат македонскиот парламент и јас, како пратеник на сите граѓани на општина Струмица, донесовме законска регулатива со кој го трансформиравме фискалниот и денешниот систем, со што овозможивме нашата општина Струмица со приходи од 16 милиони евра годишен буџет да биде една од најбогатите општини во државата. Така беше овозможено да се градат системи за водовод, улици, булевари, тротуари, трговски центри и плоштади, меѓу кои и овој плоштад на кој сме сега ние, чија изградба ќе беше невозможна без средствата обезбедени од владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.